На овие избори има два концепти. Еден концепт кој што се бори против Преспанскиот договор и против ЕУ и против НАТО, и еден концепт кој што околу кој што се најголем број на политички партии, структури, поединци, граѓани, невладени организации, прогресивни сили кои што силно стојат зад Преспанскиот договор, зад храбрите одлуки кои што ги направивме и кои што силно го трасираат патот на ЕУ и НАТО. Укинувањето на Преспанскиот договор, за што се залага ВМРО-ДПМНЕ, значи и враќање назад. Тоа значи ретроградни политики во делот на користењето токму на овие европски средства кои што за прв пат ние силно ги користиме и за прв пат сме светол пример и шампиони во регионот. Ние се бориме, оваа година имаме 99% искористеност на ИПАР 2 програмата. Пред само 3 години или пред само 2 години тој процент беше 16 или 17%. Затоа граѓаните на 12 април ќе го имат токму тој избор да го продолжиме овој пат, да тргнеме напред, да ја зголемуваме поддршката, да ги враќаме парите назад кон луѓето и граѓаните. Мене денеска особено ме израдува печатокот во Прилеп, што дуќанџиите велат нема уцени, нема претисоци, нема закани, нема нарачани инспекции, нема нарачани контроли. Многу силни вредности донесовме со промените кои што ги направивме и оваа генерација на политичари нема да дозволи државата да се врати назад, туку силно ќе продолжиме напред, стоиме зад храбрите наши одлуки и граѓаните треба да бидат сигурни, граѓаните треба знаат дека тука сме за нивен сервис. Само две недели беа потребни да го видиме лицето на кандидатите кои што ВМРО-ДПМНЕ ги даде министри, заменици, министри. Повторно уцени, повторно страв, повторно закани на самата администрација на различни целни групи. Затоа упатувам порак дека СДСМ силно стои преку своите кадри, граѓаните да не се плашат, граѓаните да се сигурни, безбедни. Ова држава ја вративме од пепелта пред која што се наоѓавме до пред 3 години, бевме на раб на граѓанска војна, денеска сме светол пример и ние како нова генерација нема да дозволиме ниту Груевски, ниту Мицковски, ниту било кој на кој што ќе му текне на памет да не враќа назад. Патот е трасиран, тоа е правиот пат, вистинскиот пат.